Канал Ви синоќа документираше приведување на две лица од страна на струмичката полиција за време на полицискиот час. Вечерта околу 23 часот, додека телевизиската екипа снимаше каква е состојбата низ Струмица, сретна две лица во Турското маало кои тврдеа дека биле во блискиот дуќан. Во тој момент најде полицијата и по кусо противење ги однесе во полициска станица. Дуќанот беше? Абе, дали знаете оти не смеете да шетате? Знам. Ама фарбавам се и одиме си дома. Во градот синоќа генерално беше мирно. Низ струмичките села забележавме неколкумина земјоделци кои оделе до нивите да го исчистат снегот од пластениците. За време на едночасовното снимање на терен, екипата на ВИС ја идентификуваа 10 различни полициски патроли. Во Струмица е тивко за време на полицискиот час. По улиците се забележуваат единствено полициските патроли. Струмичката полиција информираше дека против двете лица кои што се приведени синоќа, ќе се поднесат кривични пријави по член 206 од Кривичниот законик.